не потсетува на крајот на Втората светска војна, што е причина за прослава во многу европски земји. Се смета за еден од најсветлите моменти во историјата, кога нациите на Европа ја слават победата над насилството, со што се става крај на еден темен период од историјата. Денот на Европа е и прослава на единството и солидарноста меѓу земјите кои го искусија хоророт на војната. Оваа прослава ги потсетува луѓето на значењето на заедништвото, толеранцијата и различностите кои ги споделуваат. Истовремено се промовираат и европските вредности, како што се демократијата, слободата, мирот, правата на човекот и владењето на правото генерално. Се одбележува и роденденот на Европската Унија како моќен сојуз на силни држави, подготвени заедно да работат за економска благосостојба на своите граѓани. Од тие причини, прославувањето на Денот на Европа е важно не само за нејзината популација, туку и за целиот свет, бидејќи овој моќен сојуз е значаен играч во светската политика, економија и култура. Победата над фашизмот се слави на 9 мај за да се одбележи денот во 1945 година, кога нацистичка Германија ја потпиша капитулацијата во Втората светска војна. Половина деценија подоцна, Денот на Европа е востановен како ден на сеќавање на декларацијата на францускиот министер за надворешни работи Роберт Шуман од 1950 година, што се смета за прв официјален чекор во создавањето на Европската Унија. Декларацијата беше предлог до поранешните непријатели Франција и Германија да основаат организација за заедничко управување со нивните индустрии за јаглен и челик, за никогаш повеќе да не се случи војна во Европа. Предлогот доведе до создавање на Европската заедница за јаглен и челик во 1951 година, претходник на Европската економска заедница или денешната Европска Унија. Победата над фашизмот е еден од најголемите триумфи на демократијата, слободата и правата на човекот во светската историја. Фашизмот беше политичка и идеолошка доктрина која се залагаше за национализам, авторитет, антикомунизам и расна чистота и го промовираше насилството и подчинувањето на граѓаните. Втората светска војна, која траеше од 1939 до 1945 година, беше резултат на националистичките и фашистички стремежи на германскиот режим на Адолф Хитлер и неговите сојузници. Оваа војна беше најголемиот и најразорниот конфликт во историјата на човештвото со повеќе од 50 милиони жртви. Победата над фашизмот и крајот на Втората светска војна бележат пресвртен момент во светската историја, бидејќи се зголемува свеста за значењето на слободата, демократијата и човековите права. Сега повеќето земји имаат закони и институции за заштита на правата на граѓаните, демократски избрани влади што докажува дека демократијата и слободата можат да победат.
Европските земји многу порано почнаа со чествувањето на денешниот празник. Имено на 6 мај во Брисел граѓаните имаа можност да ги посетат европските институции и да добијат одговори на прашањата. Настани се закажани и за предстојниот викенд. Денеска пак Унијата е домаќин на фестивалот на Европската година на вештини. Низ 27-те земји членки на Европската Унија и ширум светот, европските институции со нивните партнери и мрежи ќе го прослава Денот на Европа преку мноштво интерактивни, информативни и забавни активности. Представниците на Европската комисија во тесна соработка со канцелариите за врски на Европскиот парламент, центрите Europe Direct и другите национални и регионални партнери планираат различни активности за одбележување на денот, како научни манифестации, квизови, фестивали, спортски надпревари, културни избиднувања и дебати, но и активности за видливост, промоција и кампањи на социјалните медиуми. Во овој момент, цвеќе положува и евроамбасадорот Дейвид Гир. Тој ќе одржи и говор понатаму во рамки на оваа свечаност, кој што ќе можете да го погледнете секако во продолжение на овој директен пренос. Европската Унија представува единствена интеграција на суверени европски земји кои цврсто решиле да дадат и да поделат заедничка иднина и да се здружуваат заедно и така да го градат својот национален суверенитет. Земјите членки на Европската Унија, дел од своите овластувања за донесување на одлуки им го делегираат на европските институции, што ги имаат создадено за да можат одлуките за специфични работи од заеднички интерес да се донесуваат по демократски пат на ниво на Европа. Терминот Европска Унија во службена употреба е воведен со договорот за Европска Унија во 1993 година, со кој се заменија трите правни термини на западноевропските држави: Европската економска заедница, Европската заедница за јаглен и челик и Европската заедница за атомска енергија. Процесот на европската интеграција денес има влијание врз целиот континент, а тој е дел од светот кој брзо се менува и на кој му треба нова форма на стабилност. Одржливиот развој, популацијските трендови, економската динамичност, социјалната солидарност и одговорот на напредокот на науките се прашања кои не можат успешно да се решат на национално ниво. Денес, 21. век, нуди посветла иднина, но исто така ја соочува Европа со нови потешкоти и предизвици. Унијата е отворена за секоја европска земја што ги исполнува демократските, политичките и економските критериуми за членство. Проширувањата ја зајакнаа демократијата, ја направија Европа побезбедна и го зголемија нејзиниот потенцијал за трговија и економски раст. Институциите на Европската Унија ја докажаа својата вредност, но тие мораат да се прилагодат за да можат да се справат со проширувањето на Унијата и со се поголемиот број задачи што таа треба да ги извршува. Секоја дефинитивна промена на сегашниот систем мора да обезбеди плуралитет и почитување на разликите, кои се најскапоцената вредност на европските народи. Реформите мора да се фокусираат и на процесот на одлучување. Европската Унија има 27 членки и околу 450 милиони жители.
Соработката на земјите членки се заснова на слободно движење на стоки, услуги, луѓе и капитал во рамките на Европската Унија без ограничувања во вид на царини или други препреки. Со цел ова да функционира, Европската Унија го воведе внатрешниот пазар. Земјите членки на Унијата соработуваат и во други области: заштита на животната средина, земјоделството, борбата против организираниот криминал. Шенген соработката истовремено се нарекува пасошка унија на ЕУ, што значи дека земјите кои учествуваат во неа немаат пасошка контрола при преминување на границите во рамки на шенгенското подрачје. Државјани на една шенген земја немаат потреба за пасош при патување во други шенген земји. Доволно е да носат национална лична карта. Шенгенските одредби исто така предвидуваат и поблиска соработка и координација меѓу граничните и царинските власти, органите надлежни за издавање визи, судовите и полициите на земјите членки. Еден од главните инструменти за постигнување на оваа соработка е Schengen Information System, што представува опширна база на податоци која им овозможува на овие власти да разменуваат информации од целиот шенгенски простор. Главниот предизвик е да се зачува мирот и безбедноста и надвор од границите на Европската Унија. За да се соочи со овој предизвик, Европската Унија развива заедничка надворешна и безбедносна политика за да може да действува како сила на стабилност, соработка и разбирање во светски рамки. Околу половина од земјите членки на Европската Унија учествуваат во Европската монетарна унија. Во тие земји се употребува заедничка валута евро. Другите земји членки или не учествуваат или не ги исполнуваат условите за влез во монетарната унија. Една земја членка не смее да ги фаворизира сопствените производи и услуги. Мора да се овозможи купување и продажба на стоката под исти услови на целата територија на Унијата. Поради тоа Европската Унија има една заедничка царинска стапка и единствена трговска политика. Целта на заедничката земјоделска политика на Европската Унија е да обезбедува континуирано земјоделство и производство на здрава храна. Голем дел од буџетот на Европската Унија се троши токму на земјоделската политика. Земјоделството, шумарството и руралниот развој се круцијални за искористување на земјиштето и за управување со природните ресурси во европските рурални области. Зајакнувањето на европската развојна и рурална политика представуваат приоритет. Европската Унија има и заеднички правила за заштита и подобрување на животната средина, заштита на здравјето на луѓето и правилно искористување на природните богатства. Членките соработуваат во борбата против интернационалниот организиран криминал. Заменик председател на Владата на Република Северна Македонија задолжен за европски прашања Бојан Маричик. Почитуван заменик председател на Сојузот на борците на Северна Македонија Наум Буревски. Почитуван амбасадор на Европската Унија во Република Северна Македонија Дейвид Гир. Почитуван заменик амбасадор на амбасадата на Соединетите Американски држави Ерик Маер. Почитувани министри во Владата на Република Северна Македонија. Почитувани представници на Сојузот на борци. Почитуван дипломатски кор.
почитувани членови на Владата, почитувани членови на Собранието, координатори на пратенички групи и пратеници, почитувани представници на армијата на Северна Македонија, почитувани представници на општествените и граѓанските организации, почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани, дами и господа. Добре дојдовте на пригодната свеченост по повод 9 мај, Ден на победата над фашизмот и Ден на Европа. Два големи, два историски настани кои се вградени во битието на Република Северна Македонија. Две вредности кои граѓаните на нашата земја, заедно со народите на нашите сојузнички и партнерски држави во НАТО и ЕУ, ги славиме како заеднички вредности. Програмата ќе започне со изведба на химните на Република Северна Македонија и со химната на Европската Унија, во изведба на воениот оркестар на армијата на Северна Македонија. Им благодариме на членовите на воениот оркестар на армијата на Република Северна Македонија. 9 мај 1945 година, како Ден на победата над фашизмот, е датум запишан со светли букви во историјата на Северна Македонија како ден кога заедно со прогресивните сојузнички европски сили и Соединетите американски држави беше прогласен официјално крајот на Втората светска војна и ден кога беше прогласен и прифатен како Ден на победата над фашизмот. За македонските граѓани, со победата на фашизмот дојде и остварувањето на вековниот сон. Ја создадоа сопствената и заслужена држава. Денот на Европа е воспоставен како ден на сеќавање на декларацијата на францускиот министер за надворешни работи Шуман во 1950 година, што се смета за прв важен чекор во настанувањето на ЕУ. Во име на тие историски и судбински настани, денес ја организираме оваа свеченост за да им се одолжиме на сите кои го поразија фашизмот во Втората светска војна, како и на сите оние кои се вградија во изградбата на Европската Унија.
Сега следува делот од програмата во кој ќе ви се обратат заменик председателот на Сојузот на борци Наум Буревски, амбасадорот на Европската Унија Дејвид Гир, вице-премиерот за европски прашања Бојан Маричик и заменик амбасадорот на амбасадата на Соединетите Американски држави Ерик Маер. Го поканувам прв да се обрати подпредседателот на Сојузот на борците Наум Буревски. Повелете. Почитуван председател Никола Стојановски на Сојузот на борците на Република Северна Македонија, почитувани учесници во НОП, почитувани скоевси учесници во НОП, почитувани продолжувачи на делата на Сојузот на борците на Република Северна Македонија, почитувани представници на Собранието на Република Северна Македонија, представници на Владата на Република Северна Македонија, представници на кабинетот на председателот на Република Северна Македонија, на армијата на Република Северна Македонија, граѓани и граѓанки од Република Северна Македонија и сите присутни. Денес со посебен пиетет и овој пат посебно им ја искажувам нашата длабока благодарност на сите борци кои жртвувајќи ги своите животи заслужија свое истакнато место во народното памтење тој вечен светилник на Македонија. Последната поделба на Македонија 1941 година и теророт на бугарскиот и италијанскиот фашизам во заедница со нивните слуги, македонците ги обзеде гнев за нова робство и уштена поделба и нова подраматична денационализација на македонскиот народ. Затоа борците во Македонија во антифашистичката војна со дољубавиото човештво се здружуваат против најголемото зло фашизмот и тука ја согледа единствената шанса како неповторлива за извојуваат слобода на нашиот народ. Distinguished President of the Union of Fighters, Наркопушевото остание, Вршачката буна, Разловачкото кршновачко остание, од Илирданската епопеја, од заветот на Крушевската република, низ илегалните акции во судир со туѓата полиција и војска. Борците импресионирани од настаните од постарата историја на македонскиот народ, на консеквентен начин ги носеја партизанските ордени, ги носеја имињата на великаните Гоце Делчев, Пито Гули, Јане Сандански, Даме Груев и на крај не е никаква случајност што првото основничко заседание на АСНОМ е одржано точно на 2 август 1944 година. Тој датум со себе содржи и историска символика и дека корените датираат од давнина, а епопејата 2 август 1944 година го значува факелот на слободата на македонскиот народ и континуитетот на вековната борба на македонскиот народ за собствена држава. Борбата на македонскиот народ за текот на антифашистичката војна беше помногу специфична. Македонската војска, македонскиот народ се бореа за своја национален идентитет и за своја држава. Специфичноста на НОП на македонскиот народ и во тоа што на нашата територија немаше братоубиствени содружувања како што беше случајот во другите југословенски федеративни заедници. Сакам да напоменам, борците на војната често ги искажува револуционерните слогани да живее Македонија и смрт на фашизмот, слобода на народот. Но борците кои беа сурово измачувани од крволочните бугарски фашисти го изговора слоганот од поетот револуционер Кочо Раци: роди се човек, умри роб. Во пределбата за вооружената бора и својата народна погодена е и единствената реална опција да се извојува слободата и да се создаде своја држава. Така во
неравна и крвава битка стасавне до 100.000 војска, формирана од 36 бригади, 7 дивизии и 3 корпуси, кои сама ја ослободуваше нашата земја. Затоа граѓаните на нашата држава ќе констатират: за нашата слобода никому не доживе. Завршувајќи ја војната, борците со посебен ентузијазам се ангажираа во создавање на народна власт, изградба на разгрузната и ограбена земја. Новата страница на оваа историја не беше ни малку лесна. Се одново требаше да се почне да се градат патишта, станови, училишта, производни организации, болници, факултети, универзитети и академии. Периодот кога социјалистичкиот систем го зафати криза во цела Европа, како и со рушењето на Берлинскиот зид, се навесте негово заминување од историска сцена. Тогаш започна распаѓањето на тогашната федеративна единица југословенски народи. Во овој бурен период борците постојано и поефикасно настојува да се престане со безумна војна. Свесно и одговорно истакнува својата подршка на самостојниот пат на Република Северна Македонија. Борците искажува свој револт против партиските страсти во борбата за власт, бидејќи тие ги занамерува државните интереси, настапува противно на националните интереси на државата, а во одредени случаи имаше националистички испади. Во определени случаи се манифестираше нетолерантност во меѓунационалните односи. Со посебно задоволство, борците и нивните поддржувачи ја дават поддршката на нашата држава кон меѓународниот легитимитет. Вековниот сон на борците се исполни, направија сопствена држава, а ние помладите генерација, без разлика на партиска, национална, верска припадност, да ја чуваме, да го сочуваме мирот и да развиваме заедништво, еднакво да се бориме против подмолните рушилачки апетити на денешната светска глобална политика. Затоа што ова е единствена наша матична држава. Опција на Сојузот на борците е што поскоро во влегување во Европска унија, тоест Европа без граници. На крај, дозволете ми да ви го честиме овој големен кој е запишен во историјата на Република Северна Македонија, кој треба да го памтиме и нашите генерации да го славиме, затоа што заслужува посебно место во историјата. Сакам да ви го честитам уште еднаш овој празник, да живее Република Северна Македонија, смрт на фашизмот. Влада. Ви благодарам, господине Бурески. Сакам да го поздравам присуството на председателот на Сојузот на борците, господинот Никола Стојановски, и да најавам дека своје обраќање на денешниот настан ќе има и да најавам дека на денешниот настан своје обраќање ќе има и првиот вице-премиер Артан Груби. Пред да продолжиме да го слушниме преводот. Distinguished President of the Union of Veterans, Nikola Stoyanovsky, distinguished followers and participants in the anti-fascist war of the Republic of North Macedonia, distinguished excellencies, representatives of the Assembly of the Government, of the Office of the President, distinguished representatives of the Army, distinguished citizens of the Republic of North Macedonia. It is with great honor that today we extend our deepest gratitude to all those fighters who sacrificed their lives and earned their exceptional place in the collective memory, this eternal light of Macedonia. Following the last division of Macedonia in 1941 and the terror of the Bulgarian and Italian fascists in union with their servants, the Macedonians were very heavy with anger for the new slavery that was in front of them and this new division and more dramatic than nationalization of the Macedonian people. That is why the fighters in Macedonia in the anti-fascist struggle with their freedom-loving humanity joined forces against the greatest evil, fascism, and that is where they saw their only chance to win the victory for our people. We grew from the roots of the Karpoš rebellion, the Brsjak revolt, the Razvuk and Kresna rebellions, the Ilinden saga and the pledge of the Kruševa Republic, through the illegal actions and clashes with the foreign police and army.
The fighters, impressed by the events of the older history of the Macedonian people, consequently decided that the partisan detachments shall bear the name of the heroes, Goce Delchev, Jane Sandanski, Dame Gruev, and it was not by accident that the first meeting of Asnom took place exactly on August 2nd, 1944. This date bears it in itself historic symbolism and roots that date from long ago, and the saga of August 2nd, 1944 marks the torch of freedom of the Macedonian people and the continuity of century-long fight of the Macedonian people for their own country. The struggle of the Macedonian people during the anti-fascist war was much more specific. The Macedonian army and the Macedonian people fought for their national identity and for their own country. The specifics of NOB of the Macedonian people lie in the fact that there were no fratricidal clashes on our territory, as was the case in other Yugoslav federal units. I want to mention that the fighters during the war often used revolutionary motives, such as long live Macedonia, death to fascism, freedom to the people. However, the fighters who were cruelly tortured by the bloodthirsty Bulgarian fascists also used lines from the poet revolutionary Kocha Radzin, "Be born as a man and die as a slave." In their determination to fight with arms and the People's Army, the only option was to win and create a country. So in unequal and bloody fight, we managed to establish an army of 100,000 people with 36 brigades, 7 divisions, and 3 corps, an army that liberated our country. And that is why the citizens of our country will say, we owe our freedom to no one. Concluding the war, the enthusiastic fighters started creating the people's power, built on the foundations of a ruined and robbed country. This new page of our history was not an easy one. We had to start from the beginning to build roads, housing, schools, manufacturing organizations, hospitals, universities, and academies. The period when the socialist system entered a crisis throughout Europe and the fall of the Berlin Wall announced that the socialism is leaving the stage, and then the dissolution of the federation began, the community of the Yugoslavs. During these turbulent times, the fighter constantly and efficiently insisted on terminating the mindless war. They responsibly underlined their support for the independent path of the Republic of North Macedonia. The fighters expressed their revolt against party zest in their fight for power because they neglected the state interests, acted against the country's national interest, and in certain cases there were examples of national excesses. Furthermore, certain cases manifested intolerance in inter-community relations. The fighters and their supporters were especially pleased to give their support to our country on its path toward international legitimacy. The centuries-long dream of the fighters was fulfilled. They created their own country, while we, the younger generations, no matter our party, national, or religious background, vowed to preserve it, to preserve the peace and to develop unity, to equally fight against subversive appetites of today's world global politics. Because this is our only country. The option of the Union of Veterans is to join the EU, that is, Europe without borders, as soon as possible. In the very end, please allow me to extend my congratulations on this historic holiday, the Victory Day over fascism, a day that has a significant place in Macedonian history. Long live the Republic of Macedonia, death to fascism. Продолжуваме со обраќањето на заменик амбасадорот на Соединетите Американски држави, господинот Ерик Мајер. Deputy Prime Minister Marušić, Deputy Prime Minister Gruby, Ambassador Gear, Excellencies, Dr. Stoyanovsky, and members of the Veteran Association, ladies and gentlemen, good morning. 78 years ago today, the Nazi regime unconditionally surrendered, bringing to close the greatest threat that Europe had ever faced. Today, here in North Macedonia, we are honoring those who served and sacrificed so that this country and every other nation in Europe can stand as one in thanks and in tribute to those who paid the ultimate price for freedom. Their courage and resolve have been an inspiration for generations that came after to work harder for peace and prosperity, to build partnerships and resolve differences constructively, to make sure that a terror so total and so senseless could never again threaten the lives and the rights of Europe's citizens. Почитувани вице-премиери Маричич и Груби, амбасадоре Гир, екселенции, доктор Стојановски и членови на Сојузот на борци, дами и господа.
Пред 78 години на денешен ден, нацистичкиот режим се предаде безусловно, со што се приведе при крај најголемата закана со која никогаш се соочила Европа. Денес овде во Северна Македонија даваме почит на оние кои служеле и се жртвувале, за да оваа земја и секоја друга нација во Европа може да застане обединето и да искаже почит и благодарност кон оние кои ја платија најскапата цена за слободата. Нивната храброст и одлучност се инспирација за генерациите што дојдоа подоцна да работат посветено за мир и просперитет, да градат партнерства и конструктивно да ги решаваат разликите, да се осигураат дека таков целосен терор и безумие нема никогаш да бидат закана за правата и животите на граѓаните во Европа. The thought of men and women having to make that sacrifice again for the sake of a free, independent, and self-determining European community should, nearly 80 years later, be unthinkable. Yet it is happening right now in Ukraine. During World War II, more than 30 million lives were lost and millions more ruined. Now, as Russia's unprovoked war in Ukraine continues into its second year, we must remember the tremendous human suffering Russian leaders are choosing to cause today, not just to the Ukrainian people, but to their own people as well. Such a callous disregard for human life cannot be justified. Помислата дека мажи и жени мора и денес да се жртвуваат за слободна, независна и самоопределувачка европска заедница, треба, речиси 80 години подоцна, да биде незамислива. А ете сепак се случува и денес во Украина. Во текот на Втората светска војна беа изгубени повеќе од 30 милиони животи, а уште милиони беа уништени. Сега, додека непредизвиканата со ништо руска војна против Украина веќе влегува во својата втора година, мора да се присетиме на огромното човечко страдање, што руските лидери избраа да го предизвикаат и денес, не само врз украинскиот народ, туку и врз сопствениот народ. Такво безумно непочитување на човечките животи не може да биде оправдано со ништо. To suggest that what Russia is doing today in Ukraine has anything in the slightest to do with defeating fascism is a lie. It is a gross distortion of history, and it is a disgraceful insult to the people we are honoring today. Unfortunately, Russian leadership chooses to continue on this misguided, illegal, and destructive path. And Europe will continue to be steadfast in its defense of Ukraine's territorial integrity and the right to choose a future inside the community of peace-loving democratic nations. Да се каже дека делот она што Русија денес го прави во Украина е никако поврзано со поразување на фашизмот е лага. Тоа е огромно искривување на историјата и е срамно непочитување на луѓето на кои денес им оддаваме почит. За жал, руското лидерство одлучи да продолжи по овој погрешен, незаконски, деструктивен пат, а Европа ќе продолжи да биде сигурна во својата одбрана на територијалниот интегритет на Украина и нејзиното право да одлучува за својата иднина во заедница на миролюбиви нации. The resolve of those who fought and ultimately defeated fascism 78 years ago was the catalyst that forged a stable European community, a strong NATO alliance, and security for hundreds of millions of people, including the 2 million people here in North Macedonia. This is why we pay tribute to them today and why we must continue to honor their legacy by refusing to yield when faced with threats to democratic principles and self-determination. Thank you to those we are recognizing today with these wreaths. Thank you to the countless millions who fought and sacrificed across Europe, and thank you for the opportunity to share in this moment today. Одлучноста на оние што се бореа и накрај го поразија фашизмот пред 78 години беше катализаторот што создаде стабилна европска заедница, цврста НАТО алијанса и безбедност за стотици милиони луѓе, вклучително и 2 милиони тука во Северна Македонија. Затоа денес им оставаме почит и оддаваме почит и мора да продолжиме да ја почитуваме нивната оставштина, со тоа што ќе одбиваме да подклекнеме кога ќе се соочиме со закани по демократските начела и самоопределување. Ви благодарам на сите кои денес положивте цвеќе, благодарам на милионите кои се бореа и ги жртвуваа животите низ Европа и ви благодарам за можноста да го споделам овој момент со вас денеска. Thank you, благодарам. Ви благодарам и јас вам, господине Маjer. Следува обраќањето на амбасадорот на Европската унија Дейвид Гир. Повелете.
Почитувани вице-премиери, почитувани министри, пратеници, почитуван господин Стојановски, почитуван подпредседател на Сојузот на борците, почитуван господин мејар, дами и господа. Ми представува чест што сум денеска со вас. To celebrate the birth and the realization of the vision for a peaceful, united and prosperous Europe, to recall the lessons we have learned from the long history of conflicts on this continent, and today especially against the dark background of Russia's war against Ukraine, and to renew our commitment to the ideals of the European Union's founding fathers. Чест ми е што сум денес овде да го прославиме раѓањето и остварувањето на визијата за мирна и просперитетна Европа. Да се потсетиме на лекциите кои ги научивме од долгата историја на конфликти на континентов, особено во мрачни услови на војната на Русија против Украина, и да ги повториме идеалите на оние кои што ја основа Европската Унија. Exactly 73 years ago, in the wake of the most bloody conflict in the history of humankind, the then French Foreign Minister, Robert Schuman, presented a far-reaching vision for Europe, replacing conflict with cooperation, bringing former adversaries together while putting behind them disputes of the past, promoting peace and stability, prosperity and democracy in the interests of all. And since that historic declaration, a European Union has been born and has grown from an organization of 6 to one of 27 member states. Пред 73 години, на почетокот на најкрвавиот конфликт во човештвото, тогашниот француски министер за надворешни работи Роберт Шуман представи една далекусежна визија за Европа. Замена на конфликтот со соработка, спојување на поранешните непријатели и оставање на споровите во минатото, промовирање мир, стабилност, просперитет и демократија во интерес на сите. Од таа декларација се роди Европската Унија, израсна во организација од 6 до 27 земји членки. In recognition of its contribution to peace, reconciliation, democracy and respect for human rights, in 2012 the European Union was awarded the Nobel Prize. This role of the European Union has come even more to the front in face of Russia's aggression against Ukraine. The European Union and like-minded partners have responded with extraordinary determination and unity because it is the right thing to do, and because we know that Russia is challenging the principles on which the European Union and the international order are founded. North Macedonia has also shown leadership in its exemplary support for Ukraine. We commend it as we salute the exceptional courage and determination of the Ukrainian people, and as we pay tribute to all those women and men who gave their lives to defeat fascism in World War II. ЕУ ја доби Нобеловата награда во 2012 година како признание за нејзиниот придонес кон мирот, помирувањето, демократијата и човековите права. Ова улога на ЕУ денес е уште побитна додека се одвива војната на Русија против Украина. ЕУ и нејзините истомисленици одговорија на агресијата со неверојатна решеност и единство, зашто знаеме дека Русија ги преиспитува начелата на кои е основана ЕУ, како и меѓународниот поредок. Северна Македонија покажа неверојатно водство и неверојатно лидерство со поддршката што ја даваше за Украина и сакаме да ја поздравиме за тоа, додека истовремено ја поздравуваме и храброста на украинскиот народ и оддаваме почит на мажите и жените кои се жртвуваа во Втората светска војна за да го победат фашизмот. Europe Day is about looking forward to renewing the commitments to the kind of European Union we want to build. A Europe of values, innovation, that engages young people, our greatest asset. A Europe that meets the challenges of our age. And today, North Macedonia is well placed to be a part of this vision, to move forward decisively towards membership of the European Union after having opened accession negotiations last July. The way is open and the tasks ahead are clear. Денот на Европа и поглед кон иднината, обновување на обврската за тоа каква ЕУ сакаме. Европа на вредности, иновации, Европа која што ги вклучува младите луѓе, која што е конкурентна и отпорна.
Денешна Северна Македонија на добар пат да биде дел од оваа визија со членство во ЕУ, откако ги отвори пристапните преговори минатиот јули. Патот е отворен, а задачите се јасни. Убеден сум дека со визија, обединетост и истрајност Северна Македонија ќе може да си го заземе своето место на земја членка на Европската Унија. Ние сакаме да сте дел од нас. Нашата визија е иднина заедно. Happy Europe Day, среќен ден на Европа, Gesur diten es Europas. Ви благодарам за вашето излагање, евроамбасадор Егир. А сега го поканувам да ви се обрати заменик председателот на Владата, задолжен за европски прашања, господинот Бојан Маричик. Повелете. Почитуван прв вице-премиер Груби, почитувани колеги, министри, пратеници, представници на дипломатскиот кор, почитуван амбасадоре Гир, почитуван вршител на должност амбасадор на Соединетите држави господин Мејер, почитуван председателе Стојановски, почитуван подпредседателе Буравски, почитувани граѓани. Дозволете ми на самиот почеток да ве поздравам со порака за обединување околу вистинските европски вредности како единствен предуслов за еднината и да ви го честитам Денот на победата над фашизмот и Денот на Европа. Денеска ги славиме храброста, мирот, помирувањето, обединувањето и стабилноста. Славејќи го Денот на победата, гордо се сеќаваме на нашата македонската антифашистичка борба, нашата антифашистичка историја, како една од најголемите вредности на кои се темели современа Северна Македонија. Гордо се сеќаваме и оддаваме почит на борците кои ги бранеа своите држави и светот од најголемото зло на минатиот век, фашизмот. Нивното дело не обврза да останеме на страната на европските и вистинските вредности, негувајќи ги слободата, толеранцијата, демократијата и диалогот како светост. Тоа не држи во блиски односи со нашите европски партнери, со нашите стратешки сојузници, со кои заедно прославуваме и потврдуваме дека европскиот пат на Северна Македонија е најдобриот начин за зачувување на оние вредности кои секогаш не ставале на страната на правдата и победата. Distinguished First Deputy Prime Minister Grubi, distinguished representatives of the Diplomatic Corps, Excellencies Mayor Gir, distinguished President Stojanovski, distinguished Vice President Burovski, distinguished colleagues. Today we celebrate courage, peace, reconciliation, unity and stability. By celebrating Victory Day, we proudly remember the Macedonian anti-fascist history and anti-fascist struggle as one of North Macedonia's greatest values. We proudly remember and pay respect to the fighters who defended their states and the world from the greatest evil of the past century, fascism. Their work obligates us to remain on the side of the European and true values, nurturing freedom, tolerance, democracy, and dialogue. It keeps us closely related to our European partners and strategic allies with whom we celebrate together, and we reaffirm that the European path of North Macedonia is the best way to preserve those values that always placed us on the justice and freedom. За жал, овогодинешниот 9 мај го дочекуваме во услови на безбедносна и на економска криза, но со нужност и должност за солидарност, единство и соработка како најдобар одговор за зајакнување и заштита на слободата, мирот и напредокот во Европа. Северна Македонија искрено припаѓа на државите од Европска Унија и искрено припаѓа и верува во европските вредности. Токму тоа е темелот на нашата искрена солидарност со народот на Украина и со тоа што гордо стоиме во сојузништво со сите други НАТО сили, со сите други НАТО членки и со народот на Украина. Почитувани, не случајно Денот на Европа го чествуваме заедно со Денот на победата како успешен проект на долгорочен мир меѓу земјите во Европа. Историјата не потсетува
дека европскиот проект е создаден во тешки околности, после пустошот кој го остави војната во Европа, благодарение на основачите кои биле убедени дека соработката е подобра од конфликтот, дека компромисите се сила, а не слабост, и дека помирувањето е влог во иднината. Unfortunately, this year's May 9th comes in times of security and economic crisis that necessitates solidarity, unity, and cooperation as the best response to reinforcing and protecting freedom, peace, and progress of Europe. We believe in the European Union, we believe in its values, and that is why we stand in solidarity with Ukraine. It is not by accident that we celebrate Europe Day together with Victory Day, as this is a successful project of long-term peace among Europe's countries. History reminds us that the European project is created in difficult circumstances after the devastation left by the war in Europe, thanks to the founders who believed that cooperation is better than conflict, that compromise is advantage and not weakness, and that reconciliation is an investment for the future. Токму тоа е тоа што денес, после повеќе од 7 децении, ни е и нам потребно. Со лидерство и храброст да си подадеме рака за теми и прашања кои им значат на граѓаните, како што се мирот, стабилноста, демократијата, социјалниот и економскиот развој. Оваа година го одбележуваме Денот на Европа како земја која преговара за членство во Европската Унија и имаме добра основа и право да сме мотивирани за да продолжиме понатаму и со надминување на предизвиците во овој процес да дадеме шанса фокусот и визијата 2030 година да бидеме држава членка на Европската Унија да стане реалност. За интеграцијата во Европската Унија не зборуваме само ние, политичарите или институциите. Тоа е нешто што македонските граѓани веќе може да го почувствуваат и видат преку европските проекти. Досегашните успеси јасно покажуваат дека нашата земја е на вистинскиот пат, на патот на демократските реформи, економската стабилност и европската иднина. Тоа бараат граѓаните: реформи, европски фондови и можности и подобар квалитет на живот, а тоа побрзо ќе го постигнеме преку процесот на преговори и преку членството во Европската Унија. Even after more than 7 decades, this is what we need, with leadership and courage, to join hands on topics and issues that are of importance to the citizens, issues such as peace, stability, democracy, social and economic development. This year we mark Europe Day as a country that negotiates with the EU, and we have a good reason and right to feel motivated to continue further, and by overcoming challenges, to give the chance for becoming a member of the EU by 2030, and for this dream to become a reality. Politicians and administration are no longer the only ones who speak of EU integration. It is something that the Macedonian citizens can feel and see through our European projects. The success so far clearly shows that our country is on the right path, on the path of democratic values, economic stability, and European future. This is what the citizens are asking for: reforms, values, European funds, and better quality of life. And this will be achieved better and faster through the process of negotiations and EU membership. На крајот само би кажал дека наша должност е да останеме на овој пат, да ја реализираме идејата на нашите предци и да им ја пренесеме на нашите потомци. Да создаваме, да напредуваме, да прифаќаме европски стандарди и да ги живееме европските вредности. Европа припаѓа на нашиот регион и нашиот регион припаѓа на Европа. Уште еднаш нека е честит денот на победата над фашизмот и денот на Европа и нека е вечен 9 мај. It is up to us to remain on that path, to fulfill the idea of our ancestors and to convey it to our offspring, to create, to advance, to accept the European standards and to live the European values. Europe belongs to the region and the region belongs to Europe. Once again, I congratulate to all of us the day of victory over fascism and Europe Day. Thank you. Ви благодарам, вице-премиере Маричик. А сега го поканувам да се обрати првиот вице-премиер на Владата на Република Северна Македонија, Артан Груби. Повелете. Благодарам многу. Добар ден на сите. Мирдита со џитве. Добар ден на сите. Председателе, подпредседателе, ветерани, почитувам подпредседател на собранието, почитувам домаќине, подпредседател на владата, почитувам подпредседатели Битичи, Грковска, министри, пратеници, амбасадори, dear David and Eric, great to have you here.
I will be speaking today very briefly about courage and reconciliation. Our continent, throughout its history, had 2/3 of its period in wartime. Only 1/3 of the history of the European continent has been in peace. And peace has come when people came together as courageous and made a courageous decision to reconcile. За помирување, за храброст и помирување. Пајтим да го зим. За храброст и помирување. It took courageous leaders and citizens of all of our countries throughout this continent to stand up to fascism, to aggression, to war. And it took afterwards reconciliation to come together and build the biggest European project in the history of the continent. In 1991, it took courageous leaders of our country to declare independence and then reconcile within its communities to move forward towards building up a joint state. In 2001, it took courageous men and women to make a peace deal, peace agreement, the Ohrid Framework Agreement, and then reconcile between ourselves and move forward to be granted the candidacy status for EU membership. Same thing happened with the Prespa Agreement. It took courageous leaders and courageous citizens to reconcile with our neighbors, to achieve the Prespa Agreement, change the constitution, and become subsequently member of NATO in these very, very turbulent times for our continent. It requires, again, courageous leaders and a process of reconciliation to round up our process of a European member country. In this government, we have leaders that are ready to start the process of reconciliation and to make courageous decisions for the future of our country, the future that belongs only as members of NATO, Europe, and the Euro-American community. Therefore, I would like to ask all of you, on the occasion of this anniversary, very important, on Europe Day, on the Victory Day, to get together and be courageous once again, reconcile, and open up our European future to our citizens. Ви благодарам, фалемдеричум. Ви благодарам. Добар ден на сите, почитувани ветерани, почитувани заменици председатели на владата, почитувани колеги, почитувани представници од собранието. Јас навистина би бил кус и денеска воглавно би сакал да зборувам за мирот, но и за помирувањето, затоа што на нашиот континент најчесто некои 2/3 од континентот постојано бил во војна, додека само 1/3 од него бил во мир. И беа потребни храбри луѓе кои што ќе носат храбри одлуки за да се дојде до мирот, а потоа, откако ќе се постигне мирот, да се дојде и до помирување. Во нашата земја, но и на нашиот континент секогаш сме имале храбри лидери кои што прво се бореле против фашизмот, го победиле, а потоа дошле до тоа да се помируваат внатрешно и меѓу себе. Така беше и со нашата држава. Во 1991 година ја постигнавме нашата независност, а потоа почна и помирувањето внатре помеѓу заедниците. Во 2001 година, кога беше потпишан Охридскиот рамковен договор, повторно беа потребни храброст и храбри луѓе, храбри лидери и повторно следуваше помирување. Така се случи и со Преспанскиот договор. Имавме лидери и граѓани кои што беа доволно храбри да ја донесат вистинската одлука за државата и да се помират со соседите, а со тоа ние да станеме членка на НАТО, што е навистина многу важно во денешно време. Сега повторно пред нас имаме прилика да покажеме храброст, да покажеме лидерство, сите да се обединиме за нашето членство во ЕУ. Нашата влада има лидери кои што се подготвени да зборуваат за помирување и сето тоа во корист на иднината на нашата земја, иднината која што треба да ја гледаме само во Европската унија. Затоа би сакал денес токму на оваа годишнина, на ова обележување на Денот на Европа и Денот на победата над фашизмот, сите да се обединиме, да се помириме и да работиме кон иднината на нашата земја. Благодарам. Благодарам и на првиот вице-премиер Артан Груби за неговото излагање. Почитувани гости, дами и господа,
Ви благодарам за вашето присуство. Тука завршуваме со денешната свечена програма по повод 9 мај, денот на победата над фашизмот и денот на Европа. Ви благодарам.